поддржано од ЈК Травел. Денес одовде прам на Јавор. Вака ќе го клаиме на долу. Е, гледаш, абе, југо не може место да нема. Може да има снег. Друго има што, за клавање, тоа е тоа. Нема, тоа е тоа. Мисли за клавање. Ќе Легвај, легвај, сигурно. Легва. Легвај, ајде, затоа реков одовде клавам на јавата. Можеш да отвориш врата од југо, добро. Идемо. Е, Ле, колку е хаос малку јако. Денес, хаос. Ти вода си носиш, шишиња. Па како? Јас зедов еден термостат, моментално е 10 степени во југото. Еве да видиш. Јас зедов за вода, Да не ти така жежи. Да. 10 степени. Ми вријат. Ти вријат. Чекај, значи вака, денес е камен ладно. Од порталче, ти носам да се стоплиш, чајче, не знам дали ќе сакаш да се стоплиш или... Може. Ајде, малце. Ете така, чекај да видам овде назад ми лупа, нешто ми тропа. Е, така. Добро. Имаме звук, имаме, така, добро се имаме кафенце, фала портал. Сакаш шеќер за во чајот? Не. Така го пиеш, без шеќер? Така, без. Sugar free. Free. Се на healthy life фрлено. На бајње. Ми ги имаш гледано некои емисии? Да. Имаш гледано дека... Ето така, браво се. Имаш гледано дека правам пранкови во емисиите, дека плашам луѓе? Имам гледано, имам. Сакаш да те уплашам и тебе? Ајде. Чекај, само да се озвучим и ќе види сега каков пранк ти имам спремено. Чекај, косата не ти ја откорнам. Ето така. Сега ќе видиш јас каков пранк ти имам спремено. Ајде да видам, са нешто музиче ќе? Не. Чекај, снимаш ти? Снимам, шо правиш? Снимам. А ти што Леле, мислиш? Шашма се. Вака, Иде. вака снимам Вака јас. снимаме. Не е стандард. Света Богородица, Господи помилуј. Значи, те тоа што пише. Значи, ти таму. Кумба, Е, можеш да го направиш пранкот. Е, Ајде, во емисија си. Со кој снимаш? Со Бетика, што се мака во ладна вода. Дали знаеш, ако му правевме пренк, како ќе уплашевме Бетика? Како? Само со една работа може да ја уплашиш. Со шо? Со топла вода. Ево ми донесе топол чај. Ми ги изгоре раце, уште не влезе. А то денес е право времето да го однесеш негде да си скапи. О, нова ладно време, кумба. Гргули, јас мислам. Ако прифатиш ти, идам и јас, обавезно. Со купачи ќе ве чекам. Добро, добро. Така. Ете, веќе во емисија. Браво, кумба. Ако прифатиш ти, идам и јас. Ајде. Добро, ајде. Те чекаме. Одлично. Фала. Да прифатам јас, за да дојде кумбата. Види, знаеш како тоа е малце голем чекор за мене во животот, да влезам во ладна вода. Види, за секој го е тоа голем чекор, реално. Ама не А ти како влегуваш? Не дека не е невозможно нешто, Да. така да. Не знам дека не е невозможно, ќе влезам, ама не знам што се дешава после со последиците. Мислам, ти си учена, ти Ќе ја разглабиме таа тема пополека. Ти на сред лето си се макаш дома, така си имаш купено такво едно базенче Спас. со мрај, со Да, мраз. Со мразче. Значи на 50 степени сакаш ладно да се макаш. Види, толку ќе, кога ќе го почнеш да го правиш, веќе ко навлечен си, ти треби, ти самото тело ти го бара, така да. Како дрога малку, а? Ако не мислам Да, ама камерата здрава. Шо? Камерата ми мрда малце, нема врска, се дешава овој таков формат на емисија кај што се се случува. Може и југото да угасне, се може во ред, идемо, така да, не гума се да се секирајте. дупи, да. Битно. Се се дешава. Се вака, да сакаш да одиме Вистина Гргури? Да, да, фиксно ќе одиме, мислам тоа прво повозиме вака Битола да видам што има. Добре, на кај вака. Гргури. А мислим ќе немаш видено ти Битола се остави. Еј, чекај малце, как јас вака те запознав тебе најмногу од социјални мрежи, со тоа што се макаш, што велам во ладна вода. Колку време седиш во таа водата? Вака, значи, капењето во ладни води е практика која што се практикувала уште од давнешно време, од нашите предци. Нашите предци немале топла вода, ако ние што ги имаме сиве овие комфортни работи. Джакузи, спа и така натаму. Да, така да. Ова постои уште од давнешни времена. Јас почнав пред 9 години со Вим Хоф методот, човекот кој што буквално ми го промени целиот мој живот и уствари и начинот на моето битисување, на мојот живот, цел начин на живеење. Вим Хоф е човекот кој што има направено 26 светски рекорди, само да му докаже на светов и на човештвото дека ние сме излечливи со мајка природа. Точно. Дека, тој не беше оној што му вбризгуваа вируси, нешто? Да, него му вбризгаа Ешерихија коли и едноставно со техникава на дишење, неутрално му беше се, значи, се бореше против вирусот, се може, да, да се избори телото. А ти се разболваш? Па, да ти кажам, последниве 9 години не, иначе. Не се имаш разболено 9 години? Не. А пчења пиеш? Не. Јас секогаш викам, тие ја викаат алтернативна медицина, јас ја викам оригинална медицина. Аха. Уствари, ние луѓето треба и да се лечиме со мајка природа. Таа е таа најмногу што Таа ја не создаде. Таа ја не создаде, ние сме тоа. Едноставно, нема друг лек за мене, барем. Да. Јас немам апчина пијано ни такви некои субстанци, 29 години од мојот живот, не ни планирам. Се лечам со билки, што ги даваат нашата мајка природа и Си бериш така и билки нешто од планина? Све си, често си во планина, да. Преспа сум секој ден в планина. Планината е мојот живот, буквално. Така е, па и добра природа има таму. Преубаво. Два национални паркови, убајни. Да, езерото? Езерото. Тука е, седи? Или ќе го снема кај да е? Тешка тема, сега ми отвораш овде срце да ме стегне. Од Ресен си, Преспа, знам дека емотивно си врзана со тоа, мислам дека и сите. Види, Преспанско езеро умират и тоа е факт. Факт, да. Да. И тоа што око не му трепви на никој, и тоа е факт. И искрено, ево демек, кажуваат во минатото дека имало и такви, да речам, повлекувања. Ама јас мислам дека ова година е најекстремно. Ето, са пред некој ден, да. Са пред некој ден дури имаше изваено и овие, не знам, некој си таму грнина останати од времето, наколни живеалишта, значи веќе се излезе. Да, излегват на виделина многу работи од нашата историја. Така да, Преспа преуба си е, само што малце повеќе. А вака со луѓе, со живот? Види, Преспа е пред се едно прекрасно мало место. Јас секој пат си го нарекувам едно мало селце, кај што луѓето се многу срамежливи. Значи, Преспа и посебно Ресен, мојот град, градот на срамот е тој. Да, така и ти ми пише. Срамота е се, значи, се. Ти велеа срамота што се слекваш гола на Фејсбук и се објавуваш. Готово, толку, све е срамота, ама нема врска, битно е ти како го гледаш животот и ти како сакаш да го водиш твојот живот. И на крајот од денот да сватиш дека ти си водичот на твојот живот, а не тие што зборуваат. Не некој друг околу тебе. Да, и моментот на тоа, види, што и да правиш во животот, секако ќе те зборуваат. Мене ми е јасно дека јас сум табу во Македонија и, а ова секаде во светот е многу нормално. Имав прилика да живеам во Лапонија 2 години. Скандинавија ова е многу нормално, значи таму и дечиња мали, живеат во мраз веќе, да. Буквално, дечиња мали ги пикаат во мраз, а камоли и ту таму поекстремно, значи, да, знам дека од градинка децата ги носат надвор по гајќиња, пример, за да, буквално. Да се крева имунитетот. Така да, мене ми е јасно, ама, знаеш како со годините, пополека, пополека, имам и доста луѓенца што веќе го практикуваат Вим Ховиот метод, што учат од мене, што се надоградваат. На многу луѓе му сум го сменала животот и, знаеш како, А држиш и како обуки вака на луѓе, имам, рандом? Работилници, правам работилници за Вим Хоф методот, ги учам луѓето на основните работи за Вим Хоф методот, за дишењето, за капење во ладни води. Види, капењето во ладни води, иако е табу во Македонија, има толку многу научни докажувања што едноставно науката го тврди следново. Тоа е прекрасно нешто за нашето психичко и физичко здравје. Значи, буквално рачунај, нашиот кардиоваскуларен систем е колку два пати цела планета да ја превртит. И ти рачунај ги буди сите тие мини, мини, микро крвни садови, значи целиот организам, све во тебе што е. Ти на Фејсбук пишиш како мали иглички да те боцкат. Буквално, да. Сега ова ми се десе тоа, уствари, во Цапари. Во Цапари, леле. Во најладната вода во Македонија, така? Ала, жи ми се, едно девојче ме инспирира да одам. Стварно беше, не очекував, мислам, во овој период да е толку ладна. Јас имам таму одено, за Водици, снимав нешто и знам дека имав 40 температура кога снимав тоа нешто. И колабираше дете. Значи, што влезе во водата за Водици, веќе е готово пред замрзнување, беше, знаеш, едвај го спасија. Види, нема играње со ладната вода, затоа и постои техникава. И моментот е да ти да си рамнодушен кога влегвиш, не ти треба плус адреналин. Јас и тоа го гледам и годиниве уназад за Водици посебно. Ќе мамнат ракија, не знам, ќе се изнапијат, загреат, да. Ќе се загреат. Тоа е загревање, тоа е катастрофално. Ти, значи, алкохол не пиеш? Па не. Само вода? Само вода. И чајче. Сега сум на вода и на чај. Да знаевте се и ти. Ко ми рече вчера, јас вчера му велам од порталче ќе ти земам топло чоколадо. Топло чоколадо. Кафе не пијам, топло чоколадо, допаминот ќе ми се крени, ајде си велам, добро, што правиме, чај. Намали бе малце, парно море. Жешко ти е, на ладно да ти го пуштам, еве. Штедлива жена. Го исклучвам, ајде на ладно. И муабетот ми е дека луѓево и за Водици, нашиве уверувања, вау, ќе збесна тука, све, знаеш, адреналинот му се креват. Не, не, тој не е начинот на кој што ти влегвиш во вода, на ладна вода, на кој што ти се спремаш. Ти треба едноставно да си толку мирнодушен или, како да го наречам, смирен, да си во сопствениот стив. Зен мод да имаш. Зен да си скроз, за да ти го издржиш тој притисок, шок и адреналин што ќе ти го задајт ладната вода, за на крајот ти да ги искусиш сите тие благодети од истата вода. Како благодети, мори чупе, страв ме фаќа да влезам во такво нешто. Чекај, дома кога ќе се капи со ладна вода, се Стравот е реален. Значи, те разбирам максимално. Стравот е реален. Јас бев девојче што беше голем уживател на топла вода. И ден денеска, значи, јас обожавам топла вода. Арно, ама, сватив дека Дома со топла се капиш или со ладна? Не, која како, ако ми е мрсна коса, многу ќе се искапам со топла. Млака ми е, таман. Што ти кажував, сега ми ја зеде мислата. И ја заборавив за што зборавме, заминавме за 500 теми, со ладната вода зборавме, да. Се приближуваме кон Гргули. Гргули и некако и ти ја осеќам енергија, некако возбудава ти ја осеќам. Како и да е. Муабетот беше дека, кој знае што беше. Небитно што беше муабетот. Прашај ме нешто друго. Сакам вака да, тоа сакав да те прашам дека со ладна вода се капиш, многу луѓе велат дека и дома ако се капи со ладна вода е добро за циркулација на зима, нема да ти студи и така натаму. Е, сега, што е добро, пошто спомнавме уште кога се договаравме за месецот на машкото здравје, нели, сега ноември? Да. Зошто е добро мажите да се капат со ладна вода? Од жена, слушајте, мажи, значи, совет. Е, па вака, дечки, јас, иначе, кога веќе го спомниме ноември, Мовембар, месецот за машкото здравје, јас секоја година го правам тој челендж, макар што оваа година имам челендж, си поставив секој ден од годината, 366 дена да се капам оваа година во ладна вода, а овој месец го посветив на машкото здравје. Како што претходно кажав, ладната вода имаат физички, психички бенефити, посебно кај мажите, да речам, што најчесто, ево, и во нашава држава се попотиштени за нивните емоции да ги изразват, да испливат на површина нивните емоции. Балкански. Најчесто Балканот викаат: „Не плачи, ти си машко“ или „Притискај ги емоциите.“ Е, па ладната вода не ве остават рамнодушни. Тука треба да ги искусите сите ваши емоции, да искусите се што едноставно чувствувате и да сватите дека емоцијата е минлива. Природата на нашите емоции е како што идат, така и да си одат. И најчесто ние се задржуваме во некои емоции и тие ни придаваат, да речам, нелагодност или депресија или тага или сиве овие што се, да речам, потажни емоции, испливуваат на површина, посебно овој месец ноември, кај што времето заладуваат, нели, и ево, сиве понежни се, да речам, едноставно мора да се внимават на психичкото здравје. Јас велам дека сите болести идат од психата, не идат од болест како болест. Така да, ладната вода, посебно за мажите, влијаат апсолутно на целиот кардиоваскуларен систем, на органите, на имунитетот најмногу. Ама па нема маж што ќе влезе во ладна вода ко тебе, а? Абе, ево, Вим Хоф. Ај, тоа е од Македонија нешто. Македонија, види, има доста мажи што се капаат во Македонија во ладна вода и што ми е посебно драго. Океј. Најчесто жените се похрабри, да речам, Да, во тој процес. Во тој процес. Е, и па на моите нема што да ви се направи лешници, кај нас лешници може да се направи. Камче, смока. Оф, И тука е страшното. Е, па изгледа тоа ги плаши, не знам, не разбирам. Ама има доста brave мажи што едноставно одат бре, нема тука страв, нема што да ги кочит, се е окей. Чекај, ти пред кажа 9 години не си се разболила, значи пред 9 години ти прв пат влезе во ладна вода воопшто? Тогаш започнав со процесот, уствари. А чекај, тоа има, значи, подготовка како ти да влезеш во ладна вода. Не можеш одма се трас. Не, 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 апсолутно не. Е, тоа го кажувавме, сега ми текна. Е, се вративме, виде. Мислата. За водици кажувавме, тука ја прекинавме мислата. Тоа е дека има процес во влегување во ладна вода. Не можеш ти само жглап да се пикнеш. Да, ладната вода може да те убијат, of course, ти ако еш на ракија или неспремен или фул со адреналин, не ти треба дополнителен адреналин кога го правиш ова. Значи ти треба смирение, мир. Мир ти треба. Така да припремата за во ладна вода е дишењето, диафрагматско дишење. Најчесто луѓето, како што ги гледаме сите што идат на учење, дишат до гради, до гради, до никаде, до кај што ми е тетоважава, и јас порано до таму дишам. Да, знам на диафрагма да дишам. Ти нема да имаш гајле да влезеш. Поздрав. Така да, диафрагматското дишење е дишење што уствари ни треба за daily life, за секојдневието наше, за нашиот живот, не е само за во ладна вода, затоа што едноставно да си aware, да си присутен во сопствениот здив, едноставно ќе ти донесе многу благодети. Јас секогаш викам, јас бев едно темпераментно дете и такво избувливо, брзо, на оган. И откако научив да дишам, па ми се чини, јас не знам, кој сака нека дојде вака пред мене и како сака нека ми се обраќат, јас нема да изреагирам никако. А кај било најладно? Цапари кажа дека е најладно, дефинитивно, досега што имаш влезено? И да, досега, мислам за ова година. За ова година. Ни Лапонија не беше таму кај рече Јапонија или Лапонија? Лапонија беше ладна водата, ама беше поладно ова. Те гледа во мразот таму. Температурата надворешна беше минус 34. И тука имаш челендж кој ќе излезеш надвор, значи ти излегуваш надвор и тогаш буквално се осетив како што ме нарекват ледената кралица, цела се смрзна вака. Като ледена кралица. Не, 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 не. Таа ти ја пеат? Фикс. Што те погодив со песната? Прејако. И стварно, Цапари, Цапари, да, ме изненаде. Да, а иначе Бабунски, или уште погоре? Мислам, онде да не беше, онде беше, да. Не, овде треба. Имаше една црквичка, нешто. Овде треба да застанеме, да. Афорумај. Да, стигнавме, еве го тука, нема врска, ќе си поправиме ние муабет уште малце во колата, ете тука ја си паркирам, знам. Натаму можам да влезам? Мислам да. Да, мислам можеш да стигнеш уствари до тоа широкото, големото, да. Можам? Имат пат напраено, море, повеќе од битолчани знам за места. Еми ти си овде останата, јас низ град возам. Низ сиве реки, планини, сум таму. Леле, кај одиме со Бетика? Да знаете. Овие планини, овде одам надолу. Види ги, шубај се куќаринава, е. Кај одам, бе, во двор му влегов. Во двор му влегов. Од онде да не си излегот лево? Не, во двор таму ќе му влезам. Нема врска, горе ќе оставам колата, пешки ќе одиме, ќе најдеме. Само да ја извадам од тука, да не му се. Јас од онде од кај што ти реков беше дефинитивно. Јас од таму си знам да си влегвам. Со колата одиш ти таму? Мислам, која како. Чим ти со Мерцедес. Како сум расположена. Со Мерцедесот што му одиш до таму, јас со Југото ќе стигнам дефинитивно. Ето така. Чекај се да излеземе од овие, шо ѓубре овде вака. Те гледав и ѓубриња си береше по планина. Собирам и ѓубрина и пробувам да максимално да ја кренам свеста во Македонија. А те следат многу луѓе? Како психички, така и физички, така и ментално и секако пробувам да. Па види, Македончето следи, ама не фолова. Така да и вие што ги гледате видеава, стиснете му бе subscribe, шо вие море, еј. А, вистина, 85% unsubscribe, мислам, не сте гледам колку views има на видеава и не, море. Малку само од тука беше? Да, од тука. Subscribe is for free, едноставно, без пари вие тоа. Стискајте таму, ништо не ве кошта. А пак да влезам. Леле, леле. Ова е војнички. Се надевам нема фати браникот, леле, каква е улицата. Леле. Колку ниско е, како живеат овде луѓето. Ти имаше поставено прашање како назима живеат овде луѓето во Цапари. Цапари, од ова рачунај потесни се уличите. Да, и повисоко е сигурно. Да. Добро е, бе, ти ка... Чекај, кажи ми уште само како дете, како растеше, Ресен растеше? Ресен расте. Кај е, добре, право? Да, право. Бе, ти ка ќе ме заглавиш ти со југот овде. Чекај. Многу камења гледам. А? Ајде да не одам натаму, а? Ај. Ај, овде ќе оставам колата, чекај. Ето, овде ќе паркирам, се надевам нема му посметаме на некој. Уште малце назад, ќе одам, оти овде дупки е цело. Леле, бе, ти ка, кај ме напика, бе, ти ка. Абе, секој ќе ме пешки ќе видиш дека е возможно. Абе, пешки знам, имам одено. Мислам и со колево е возможно. И со колево. Леле, не, како ми пиша на Инстаграм, ми пиша ќе дојдам јас со колено. Со колено. И јас сватив со колено, со кое колено си, како колено, знаеш, од кол, од нога. Ова ќе ми си од микрофонот, а? Е, почувај го за те, на тебе или добро, дај, ќе го извадим. Ево, вака. Ајде. Косата, леле, коси на сите страни. Еве вака, бе, ти ка, одма ќе те озвучиме. Дур да излезиме, само вака пред да заминиме, значи, се вака да кажеме што ќе се случува. Ќе одиме Гаргури, Гаргури во Битола. Е, во близина на Битола. Гаргури или Гргули? Јас го знам Гаргури, негде го пише и Гргули. Јас Гргули го знам, добро. Како и да е, ојме е таму. Местото е така, да, така се вика, едно како природно базенче, кај што течи река 24/7, значи ладна пелистерска вода. И бе ти ка се мака таму. Да, и се ќе сакам мене да ме макне. И сега ќе го ошлякам, и него. Не знам колку ќе биде тоа извадливо, ама ќе се пробаме, не ветувам. Иначе да, се наоѓаме во близина на Битола, Гргури, Нижополе, се ќе го видите местото, ако ве бенди спаси, дојдете тука, може и на излет, на пикник, на било што, кој ќе е потопло е подобро, да. Да си дојдете и да не фрлате ѓубре. И да не фрлате ѓубре, ако ви имате ѓубре во најлонче, в кола си го носите, овде во близина негде има контејнери, така да таму ќе го направиме. Ама пред да го направиме цело тоа нешто, јас сакам да те дарувам. Да ме даруваш. Да те дарувам како млада невеста. Ајде. Чекај се вака, кафе, чајче, зедовме, порталче, благодариме. Е, чајот ќе ти се најде за после капение. Оф. Кажи ми дали носиш начари. Па, за гледање или? Гледам, ама окей, може да се провери тоа. Ето така, може да си ја провериш, ама ако веќе немаш диоптер, може да си земеш и за сонце. Оптика Диоптрија Ген ти доделува попуст. Вау. Ето вака. Да си земеш начарчење. Сакаш за гледање, да ти одредат диоптер, сакаш за сонце, знаеш колку избор има? Ала, да вие. Што би се рекло. Ете така. Со колено. Многу рано ме даруваш, мора. Јас мислев после капението. А, не. Дека ќе влезеш, ќе видиш што ќе ти речам, ако влезеш, да ми ќе те дарувам. Не, јас, не. Ако влезеш ти, јас после ќе те дарувам. Ајде, ќе видиме. Значи, сервис на колено да си направиш. На колено. Solution, на ресенски колено. Кои се овие? Јоцо Solution. О, Јоцо. Ето така. Благодариме. Да ти го направи коленото. Колено. Јоцо е тоа. Коленото. И на телефончето ќе те пуштам во телефон сервис да си клаиш една хидрогел фолија на стаклото. Вау. Ето така, повели, таа е интересна. Да не ми мањачат другите од страна. Па имаш и таква, имаш и клин. Значи, а што е хидрогел? Е, па не е стакло, значи, онака не пука, на пример. Ќе го клаиш, не пука тоа нештото, туку само како фолија е буквално и имаш, значи, и privacy, некој медиум и клин, чист. Преубо. Ето така. Фала ви. Тоа е однапред од колата. Многу ме даруваш, море, човек. Олку поклони немам добиено. Чекаме мојот ранец овде да го бапнам. Значи, одиме вака, парфимерија Ноир ти доделува парфемче. Да мерисам убо. Ајде, мирисни дали ќе те бендиса, опа. Ајде. 452. Да, тоа е кодот. Вау. Nice. Lovely. Со здравје да си го користиш. Леле, одиме понатаму, чекај да видам сега вака, Ива Beauty Center ти доделува некаков третман, ќе си одбериш кај нив, посети ги на Инстаграм Ива Битола или на Фейсбук Ива Beauty Center. Ќе видиш кои услуги ги имаат, нешто ќе си одбериш. Да си се разубавиш за пред зимата. Кучиња, мачиња чуваш? Куче. Куче, како се? Луница моја, како се вика? Ајде за Луна од 5 плюс. Па, уствари, јас таму прв пат те видов. Во 5 плюс? Да, снимаше нешто тогаш кога те видов. И имаше онакви оставено стикерчиња и гледам вака. Че видам едно стикерче. Виде, во 5 плюс се запознавме со Бетика. Све е почело ту. Све е почело овако. О, аха. Кад сам видео. И се пошо. Леле, леле. Почнавме со музика, ЈК Travel ти доделува Bluetooth звучник. Да слушаш музиче. А, фала. Леле, што сторе бе, човек. Фала ви многу. Не може да се донесе. Не, кај ќе се однесам? Еми, одма имам решение. Тргот 24 ти доделува ранец. За да си ги собереш поклоните. Не, не, немаат појак. Ако имаат појак, нека се јавит, пак нема да имаат. Прејако. Ете, Па, ви луѓе. Значи, ако огласуваш нешто, ако продаваш или ако сакаш да подариш, тргот24.мк ти дава бесплатни огласи. Сите што сакате да огласувате нешто, бесплатно може на тргот24.мк. И фала ви сите што го поддржувате Мими, стварно. И фала ви што ме дарувавте мене. Ете, камион да не возиш нешто, Уште автобус. Тоа ми фали. И авион. Минати една ваква. Види, трактор возам, уште камион ми Од фали. ЛДР парци на визитка ќе ти дам. Ако ти треба дел нешто си земиш. За камионите, за автобусите. Не, тоа во иднината. Ете така. Иднината Бети. Добро, сега ќе одиме да На капение. На Ти капение? зеде Ништо не зедов. Ако влегнам, пога ќе влегнам и не Готово, зборувам ништо. нема врска тоа. Машко сум. Машко е, не му се бројат. Јас и по купачи да влезам, пак ми се бројат. Let's go! Ајде. A few moments later. Одиме. Еве го Гргури пред нас. Еве ја Бетика до мене. Let's go! Let's go! Да видиме се тука. А што се овие камења? Што сакаш ти да снимаш? Ајде. Како се чувствувате, млад Многу добро, господине? чекај, вака да го клајме овде. Јас се чувствувам многу ладно. Како што може да забележите, види колку облаци има. Малу поче. Малу поче. Ова е водата, кај што треба денес да влеземе, јас и Бетика. Камен ладно е, значи замрзнав надвор. Сега и ќе измериме А не колку па во степени е. Видајте го место, значи тоа место е едно од моите омилени. А овие камењата што се вака? Што ги стискаш така рацете? Ама види вака сега. Одиме, екипо, да ви измериме водичка. Ајде да видиме како изгледа тоа. Значи стигнавме на местото, Бетика со термостатот в раце. Идемо да измериме водата, да видиме колку степени ни е денеска Еве ја водата. водата. Let's see! Ајде да видиме. Леле, Бетика, алал да ти е. Што вели? Ајде. Ајде да видиме на камера. 3. 3. 3 степени водата. 3 степени. А надвор е исто така 3. Камен ладно. Абе, види, јас ова за тебе го зедов, иначе мене термостатот изгорен ми е. Не ти Ти мен да да те- видиш колку е ладно. Еве го местото, иначе вистина е преубо. На лето имам влезено овде, супер е, се капи, фино е овде од карпата, може да се скокне, ама на зима тешка работа. Бетика, да се спремиме? Нема тежина. Мојот учител Вим Хоф викат, "If I can do it, you can do it as well." Тоа е 65 години, така да не се сомневам во тебе. Јас сум апсолутно. 75. И пол. И пол. Ајде да се спремиме и да видиме Идемо. како ќе личи ова влегувањето во вода. Ајде. Ајде. Меша Иначе, шарфи еве, со- бубицата на глава му ја кладовме на Бетика. Пошто не можеме, ќе се потопи во вода, а бубицата не е водотпорна. Дечки, е пред влегување, значи треба малце да се смирите и да го стимулирате вашето дишење, значи вдишуваме преку нос, длабоко и спуштаме преку уста. Let's go! Охо, Бетика е веќе спремна. Ајде малце бодриме, ајде! Ајде, Бетика! Можеш ти то! Ја знам дека можеш. Вау! Леле, леле, леле. Не е ладна, камене. Уху! Тука е доста длабоко. Таа ми рече дека му треба концентрација за да може да се фокусира, за да диши правилно и да може да влезе. Мене единствено нешто што ми е страв е бубицата што му е на глава. Еве овде, ако ја гледате, еве повеќе ќе зумирам. Леле, Бетика, ау, ау, да ти е, бре, чупе. Ми студи, кај што те гледам ми студи. Ме слушаш што зборам, јас си коментирам. Еве од кај иде водата да видите. Ете од онаму некаде. И Бетика нема проблем, си плови во водата. Браво, Бетика. Во глобала тоа е тоа, мирнодушност, да си мирен, да си сталожен во сопствениот здив. Уживајте во звуците на природата. Бетика, мајка, ајде излегва од вода. Си на џигер си во мучките. Бубрезите ќе ги настиниш. Не ќе можеш да рождаш. Да рождаш, ете на најсрпски да рождаш. А тоа е уствари само еден голем мит. Значи, остајте ги децата во ладна вода. А? Остајте ги децата во ладна вода, така? Па види, и оние клетките што ги клават, уствари, децата ги клават во, ги замрзват. Е, да. Браво, Бетика. Моето 316-то капење, а исто така и го посветувам на сите мажи. Ете така. Јас знаеш што ќе речам сега? А? Ти поседи си овде, јас ќе одам во Ива Бјути на третман на лице. Да ти ги скубат вегите. Вегите, нешто, лицето, третманче, една друга, да, вака со патичиња си седам јас. Горе на карпа си ја снимам Бетика. Чекај да се видиме. Да се знае кој е мажот во куќата. Да речиме чао. Ајде. Од вода. Ајде, чао на сите што не гледате, гледајте Југо, капете се во ладна вода, subscribe. И одам јас на третман.